Мирот не може да се остварува со сила, мирот може да се остварува само со разбирање. Тоа е нашата порака од Никола Карев, кога ја пренесуваме за мирот. Во период на војни и период кога се издигаат нови огради, денеска младите од Македонија излегува на марш со пораки за мир и соживот, без разлика на верската или етничката припадност. По повод меѓународниот ден на мирот, денеска учениците и професорите од средните училишта Никола Карев, Арсени Јовков и Панче Карагьозов тргна од своите училишта кон Камени мост во Скопје каде ги поделија своите пораки за љубов, мир и толеранција. Мојата порака е да има соживот за сите ученици, за целиот народ на Република Македонија, значи тогаш ќе бидеме и посретни и помирни, значи и државата може да оди само понапред. Верувам во моќта на образование за градење на мир и тие имаат света мисија и можност и моќ на влијание да работат со прекрасни деца кои имаат критички став, кои што имаат свое мислење и се борат за свој простор во општеството. И Велешката гимназија со мировен марш низ улиците на Велес се приклучи кон одбележувањето на Денот на мирот. Таму учат ученици од сите етнички заедници и веќе трета година поред ја организираат оваа парада, со цел да ги научат децата за вредноста на толеранцијата и меѓусебното почитување. Сакаме да порачаме, да упатиме порака до институциите, дека мирот не е само отсутство на војна и не е значи само почитување на старите вредности, исто така значи и пронаоѓање на нови вредности кои што ќе вредат и за преостанатите идните генерации. Освен со марш низ училиштата бе организирани голем број на работилници и разговори со учениците на теми поврзани со емигрантите и хуманитарните акции.